Новый свечен день за вработените учениците от гимназията на Мир Чацев. Пред се сакам от име на гимназията и от свое собствено име да им я честитам новата година на граѓаните на Община Прилеп и да им посакам благосостојба за божичните празници. Денес е празник за гимназијата, кога славиме 75 години од смртта на нашиот патрон и 73 години од формирањето на гимназијата Мир Чацев со решение на Президиумот на АСНО. Гимназијата остана најпрепознатливиот училишен бренд во средното образование во Прилеп. Од незините клупи се излезени секаков вид на стручњаци кои што ја представуваат Македонија, но и надвор од Македонија имаме наши ученици на најпрестижните универзитети во светот. Се надеваме дека и наредните генерации ќе тргнат по нивните стапки и квалитетот кој што го давал гимназијата ќе продолжи и понатаму со наредните генерации. Наше е тоа да им го овозможиме на учениците за да можат да напредуваат целосно во својот живот. Нека ни е честит празникот. Празникот почна да се одбележува уште од 25-ти со спортски игри. Потоа на 27-ми имавме поетска вечер во кафе Арт. Потоа денес почнуваме со чествување овде на могилата на непобедените и алејата на народните херои. Потоа одиме во дворот на училиштето, каде што ќе положиме свежо цвејќе на бистата на нашиот патрон, а вечер е предвидена свечена академија во 18 часот во Народниот театар Војдан Чернодрински и ги покануваме граѓаните за присуство на оваа академија, каде нашите ученици ќе се представат со точки од културно-забавниот живот и вон наставните активности кои што се одвиваат во континуитет во нашата гимназија.